Во прекрасниот амбиент на спортскиот храм ресторан Саја во Штип за прв пат се организираше средба на некогашните одбојкарски судии, на кои се приклучија и најновите актуелни судии. Ословена едноставно како прва генерациска средба на одбојкарските судии, со цел да им се долови сликата од некогашните стари добри одбојкарски времиња и прилекување на нови како аманет за запазување на традицијата. Целта ми беше да ги соберам сите одбојкарски судии. Ова е прва средба на одбојкарски судии од Штип. Цел ми беше да соберам претседатели на судиска организација на Одбојкарска федерација на Македонија. Прв претседател беше Анастасов Григор, а после долго време Мицевски Никола. Многу членови на претседателство на судиска организација, многу квалитетни судии, двајца најдобри судии во Македонија прогласени од Одбојкарска федерација и многу млади надежни судии кои сакаме да ги афирмираме понатаму. Ова ни е цел да се здружат, да се здружиме, да се видиме кај сме, што сме, ако има шанси и да си помогнеме. Што вели традицијата? Кои се најстарите, почетните пионери на одбојкарското судење во Штип? Па, колку што јас знам, во првата генерација се Анастасов Григор, кој е присутен овде, тука Дивков Јанко, не е присутен Стево Илиев, Асен, не се сеќавам добро на презимето, Дојчинов. Прошев Миле, и тие се прва генерација. Во текот на средбата се евоцираа вредни моменти кои ја красат одбојкарската игра. За првите почетни одбојкарски свирки, исполнети со трема, потоа детали од многу натпревари на тогашните југ простори, па се до најновите македонски моменти. Првата генерациска средба со своето присуство ја збогатија Маријан Тасев, Благој Тасев, Миле Прошев, Александар Зенделов, Глигор Анастасов, Благој Серафимов, Никола Мицевски, Ангел Дончевски, Владко Петров, Ѓоше Маџаров, Слободан Коцев, Игор Младеновски и Стефан Маневски, со надеж дека традицијата е воспоставена и на крајот на секоја календарска година таа и да се реализира.